Во наредните неколку дена, во текот на наредната недела, отприлика ќе се знае кога ќе започне аукцијата и кога ќе се заврши целиот процес. Значи, целиот процес ќе заврши многу порано отколку тоа што е предвидено со Законот за јавни набавки. Многу порано ќе се заврши, така да ја верувам дека крајот на јануари, почетокот на февруари ќе има и аукција на која што двете компании ќе може да дадат соодветни понуди. И при тоа ќе се стартува од најниската, од 14,4%, што е понудата на Евана снабдување. Снабдувачите не се заинтересирани да им нудат електрична енергија на домаќинствата, имајќи во предвид дека домаќинствата во овој момент имаат цена од 73, 4 евра за мегават час, додека во овој момент на слободниот пазар, како и на регионалниот пазар, само набавната цена, без вклучување на мрежарините, е некаде околу 70 евра за мегават сат, така да апсолутно нема интерес кај снабдувачите да нудат нешто што однапред се знае дека би било далеку поскапо.